Очекуваме во оваа кампања граѓаните да кажат гласно не на политиките на владата на СДСМ и ДУИ. Очекуваме листата предводена од Ангел Карапетров, листата на ВМРО-ДПМНЕ, да апсолутно освои повеќе советници од тоа што беше бројка до сега. Очекуваме бројот на гласови да биде поголем, иако периодот кој што е сега е навистина предизвикувачки поради годишните одмори кои што ги користат нашите сограѓани, но мислам дека мобилизацијата ќе биде на високо ниво и ценам дека граѓаните овдека во Тетово на овие избори ќе излезат и ќе гласаат не, односно ќе гласаат против коалицијата СДСМ и ДУИ, а ќе гласаат за ново, модерно, современо Тетово и нормално ќе гласаат за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Ангел Карапетров. Јас сум убеден дека тоа ќе биде листата која што ќе направи многу за граѓаните овдека во Тетово и тоа е листата во која што ќе треба да покаже еден обединувачки карактер, односно граѓаните во Тетово овдека да се обединат, бидејќи само на тој начин можат нивните права да бидат презентирани и репрезентирани од страна на претставници во општина Тетово на ниво на кое што тие очекуваат. Свесен сум дека ќе постојат и други кои што ќе сакаат да го фрагментираат гласачкото тело овдека во Тетово, но убеден сум дека граѓаните ќе бидат над таа ситуација, ќе го препознаат квалитетот и ќе го дадат својот глас за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ.